со своите чувства, човекот покажува како го доживува светот и живот. Човекот, кон објектот на својата љубов, прави многу или се за да ги реализира желбите во однос на објектот на љубовта. Го чувствува објектот на љубовта како нешто суштествено и интимно за него. Доколку се споредат љубовните емоции со другите чувства, љубовта е прекрасно, неодминливо и необходно чувство. Љубовта кај човекот поттикнува кон добри дела, а ја облажува силата на негативните чувства и стремежи. Љубовта е позитивна, етички добра сила која спојува и гради, а омразата негативна, етички лоша сила која растура и уништува. Животот на индивидуата зависи од силата која надладува, љубовта или омразата. Големиот филозоф Емпедокле од човекот бара отрезнување од злото и свртување кон љубовта како најубаво и како единствено важно нешто во животот. Егоист представува оној кој нагласено се интересира само за себе и мисли само на себе. Постојат три вида на љубов, и тоа еротска љубов, посветеност кон нешто и сеопшта љубов. Од трите вида на љубов, за највисока се смета сеопштата. Таа значи свртеност кон се што постои. Таа е најшироко разбирање за сите форми на животот. Сеопштата љубов на старогрчки јазик се нарекува агапе, а на латински јазик каритас. Филија на старогрчки јазик се нарекува посветеноста кон нешто. И таа представува заинтересираност, ангажираност на личноста за некои предмети или дејства. Повратно, реципрочно дејство од објектот на љубовта се очекува кај еротската љубов. Еротската љубов на старогрчки јазик се нарекува ерос, а на латински јазик амор. Негативните форми на однесувањето во љубовната врска се следните: непочитување на партнерот како личност, садизам, мазохизам, прељуба, силување и така натаму. Некрофилијата представува водење љубов со мртви луѓе. Содомијата представува сексуална грешка, водење љубов со живот. Инцест представува љубовни односи меѓу најблиските роднини, родители и деца, браќа и сестри.